Вести на Канал 8. Добар ден. И студентите од Универзитетот Гоце Делчев излегоа на протести против екстерното тестирање во високото образование. Иако се најавуваше поголем број на плоштадот во Штип, се собраа околу 100 студенти од неколку факултети. Од 200 студенти од Универзитетот Гоце Делчев во Штип излегоа на протести против екстерното тестирање во високото образование. Како што рекоа, немале формален организатор на собирот, туку се организирале сами преку социјалните мрежи на интернет. Сметаат дека предлог законот со кој тие ќе треба да полагаат дополнителен испит не е добар, затоа што со еден државен испит ќе се контролира знаењето на секој студент. Дел од присутните рекоа дека се тестира и нивната трпеливост, па наместо вистината им се пласира нешто друго. Во македонското општество студентот е изманипулиран и е потценет. Значи, доста беше со манипулации и доста беше со провокации. Ние сме тука за да го изразиме нашиот револт и за да протестираме, бидејќи сите имаме право на тоа. Малиот број излезени студенти на протестот присутните го правдаа се недоволната информираност, а не со некакви притисоци. Што знам притисок? Нема притисок некој, сви на протести, па и ми. Ние секако од кој ќе завршиме, треба да полагаме државен испит да добиеме лиценца за работа. Тоа е плюс уште еден државен испит. Зошто? Ова не е фер, не е мерило на знаењето со еден државен испит да се контролира знаењето на секој студент. Црвен картон за идејата за рушење на автономијата на универзитетот и за полагање дали екстерно или државен испит. Си има институција која што таа го регулира, која што таа одредува ние што да полагаме, а не некој други. Своето незадоволство од измените во законот со кој се воведува државен испит, студентите го изразија со марш до економскиот факултет, а потоа продолжија низ центарот на Штип до зградата на ректоратот во Ново село. 59 годишна жена се здобила со проблеми поради вдишување чад при пожар во семејната куќа во Кочани. Со интервенција на пожарникарите, огнот бил локализиран, а жената е префрлена на болничко лекување. Изгоре трошната куќарка на 59 годишната Анка А од Кочани, која во неа живеела сама. Пламените јазици се појавиле во неделата околу 19 часот и 30 минути, токму кога жената била внатре и најверојатно спиела. За кратко време огнот се проширил и зафатил дел од скромната покукнина, што брзо почнала да гори. Еден од соседите го забележал пожарот и веднаш притрчал да помогне. Беше сама внатре, немаше струја. Дојдев и јас со електрик, вратата оваа беше заклучена, прозоро исто, пробав вратата, разбив ја, улезев втората врата ја разбив, само слушаше како она се маче, загушува се. Излезев, разбив џамот, пламено натаму низ џамот да излева, пробав 2-3 пати улевав, некако ја напалав таму за една нога, повлечев ја, земав ја, изнесев ја надвор, после дојде брзата помош, пожарната тука бе, брзо одма дојде и она. Струја немаше? Немаше длго време, може да има со години, не може да кажам точно колку беше исклучено, само живееше. На местото на пожарот за кратко време пристигнале противпожарни возила и успеале да го локализираат огнот. Соседите предпоставуваат дека причина за избувнувањето на огнот е невнимание на жената. Она се грее се, мислам, со луни свеќа. Паднало и се запалило. Тоа е целата причина. Она нема се ни струја, ни вода нема. Нема ништо. Поради проблеми со дишењето предизвикани од вдишаниот чад, со возило на идната медицинска помош, жената била префрлена на лекување во Кочанската болница. Из утрината на местото на пожарот забележливи беа остатоците од куќарката, што целосно е уништена, а истрагата треба да ги каже причините што го предизвикале огнот. Изградбата на атмосферската канализација е во завршна фаза. Градоначалникот Димитровски направи увид во градежните активности и вети дека метежот во сообраќајот наскоро ќе биде надминат. Привршуваат градежните работи за атмосферската канализација во централното градско подрачје на Кочани. На улицата Маршал Тито веќе се поставени собирните решетки на неколку места што се поврзани со испусти во реката, па наскоро ќе се нормализира одвивањето на сообраќајот. Истовремено се раскопува коловозот на улицата Тодосија Паунов во правец на основното училиште Малина Попиванова, каде се поставува главниот колектор за собирање на површинските води од овој дел во градот. Градежната механизација на предпријатието Гранит пак го заврши асфалтирањето на патниот правец од Оризари кон селото Пресека до местноста Врговци.
Увид во градежните работи на сите три локации направи градоначалникот Димитровски со своите соработници, при што рече дека засега се оди според планирањата, а наскоро нервозата кај возачите поради сообраќајниот метеж ќе биде надмината. Забележуваме дека временските услови беа поволни за нашите градежници, за нашите изведувачи и дека работите се при крај. И овде на улицата ВМРО, и на улицата Тодосија Паунов, и завршните работи на патот кон Пресека, односно кон Врговци. Ако послушат временските прилики, би требало до крајот на овој месец да се заврши ова улица, бидејќи се веќе при крајот до училиштето Малина Попивано, односно таму и предвиден главниот колектор, а целокупното завршување на атмосферската канализација веќе најавивме дека ќе биде наредната година на пролет. Димитровски рече дека истовремено со поставувањето на главниот колектор се вградуваат и собирните шахти на улицата Тодосија Паунов, што во иднина при пообилни врнежи треба да спречи излевање на водата во околните објекти. Асфалтирањето на делницата до Врговци во должина од 4 км пак е веќе завршена. Коловозот е со широчина од 3,5 метри, а инвеститор во изградбата беше јавното претпријатие за државни патишта со средства од Европската банка за обнова и развој. За изградбата на овој дел од патот се потрошени околу 25 милиони денари. Привршуваат градежните работи за атмосферската канализација во централното градско подрачје на Кочани. На улицата Маршал Тито веќе се поставени собирните решетки на неколку места, што се поврзани со испусти во реката, па наскоро ќе се нормализира одвивањето на сообраќајот. Истовремено се раскопува коловозот на улицата Тодосија Паунов во правец на основното училиште Малина Попиванова, каде се поставува главниот колектор за собирање на површинските води од овој дел во градот. Градежната механизација на предпријатието Гранит пак го заврши асфалтирањето на патниот правец од Оризари кон селото Пресека до местноста Врговци. Увид во градежните работи на сите три локации направи градоначалникот Димитровски со своите соработници, при што рече дека засега се оди според планирањата, а наскоро нервозата кај возачите поради сообраќајниот метеж ќе биде надмината. Забележуваме дека временските услови беа поволни за нашите градежници, за нашите изведувачи и дека работите се при крај. И овде на улицата ВМРО, и на улицата Тодосија Паунов, и завршните работи на патот кон Пресека, односно кон Врговци. Ако послушат временските прилики, би требало до крајот на овој месец да се заврши ова улица, бидејќи се веќе при крајот до училиштето Малина Попивано, односно таму и предвиден главниот колектор, а целокупното завршување на атмосферската канализација веќе најавивме дека ќе биде наредната година на пролет. Димитровски рече дека истовремено со поставувањето на главниот колектор се вградуваат и собирните шахти на улицата Тодосија Паунов, што во иднина при пообилни врнежи треба да спречи излевање на водата во околните објекти. Асфалтирањето на делницата до Врговци во должина од 4 км пак е веќе завршена. Коловозот е со широчина од 3,5 метри, а инвеститор во изградбата беше јавното претпријатие за државни патишта со средства од Европската банка за обнова и развој. За изградбата на овој дел од патот се потрошени околу 25 милиони денари. Со посета и донирање пакети со прехранбени продукти на старите жители од селото Полаки, волонтерите на Црвениот крст од Кочани ја одбележаа неделата на грижа за стари лица, која трае од 17 до 23 ноември. Општинската организација на Црвениот крст континуирано се грижи за старите лица во Кочани и руралните средини. Во склоп на одбележување на неделата за грижа на стари лица, волонтерите на Црвениот крст од Кочани ги посетија старите и изнемоштени жители на селото Полаки. Освен посетата, жителите добија и лекарски совети. Овде направивме еднодневна дружба со селаните, каде што бевме со големо гостопримство пречекани. Тие исто така добија и лекарски преглед и лекарски совети. Ова е веќе наша традиционална активност, која веќе спроведуваме со години на овие простори и сметаме дека е најпогодна затоа што повеќето жители од ова село се стари лица. Жителите во селото Полаки главно се занимаваат со земјоделство и сточерство, но старите луѓе не можат веќе да работат и затоа им е потребна помош од страна на Црвениот крст. Во моментов во Полаки живеат 39 жители и повеќето од нив се стари над 80 години. Секоја година Општинскиот Црвен крст го посетува нашето село и го обележува недела за стари изнемоштени лица. А во нашето село ги има повеќе такви лица. Нашето село е од ресторен тип, има 14 мали, во секое мало по неколку луѓе се стари, изнемоштени, осамени
и пожелно е да доваѓа, што го прави Црвениот крст во последните неколку години, стално доваѓа во нашето село. Волонтерите од Црвениот крст честопати организираат вакви средби и посети со старите лица од селата, затоа што тие не посетуваат често лекари, не се грижат во целост за своето здравје. Па посетата на волонтерите и лекарите им се добре дојдени. Освен посета и лекарска грижа, волонтерите им доделија и пакети со прехранбени производи. Центарот за култура Бели Мугри започна со одбележување на годишнината од издавањето на стихозбирката на Кочо Рацин. Програмата е поместена во текот на овие 2 дена. На 24 и 25 ноември Центарот за култура Бели Мугри повтор пат го одбележува својот патронен празник. На 25 ноември 1939 година е излезена од печат стихозбирката на Кочо Рацин Бели Мугри, чие име го носи Кочанскиот центар за култура. По тој повод, значи, оваа година се навршуваат 75 години од објавувањето на стихозбирката Бели Мугри и сакавме да едноставно да му дадеме повеќе внимание и простор на тој датум, на тој чин, значи, на објавување на стихозбирката Бели Мугри. Знаејќи дека нашата установа го носи името Бели Мугри. Доскоро има сознание дека единствена бевме установа од општествените дејности што го носи името Бели Мугри. Има некоја галерија, ама тоа се само галерија, значи не се правни субјекти. Значи ние сме единствени, што за нас и представува една чест, па и задоволство да понатаму да го носим името на делото на Кочо Рацин. В понеделник на програмата е фолклорен концерт на матичниот ансамбл Бели Мугри, како и гости од соседството. Централната програма требаше да биде поместена на 25 ноември вторник, но од објективни причини беше видоизменета. Беше планирано да некои активности да не се случуваат, но поради лоши, ќе кажам, ситуации што се случуваат од другата страна, односно кај нашите гости, значи кај нашата програма, значи ја сменивме програмата, беше предвидено да се направи промоција на книга, беше предвидено да имаме гости од странство, тука да бидат вклучени и други субјекти од градот, но програмата веќе ја стеснуваме. 25 ноември, значи во 18:30 часот ќе имаме ликовна изложба на делата изработени на нашиот ликовен перформанс Арт варијации 2014 година. И во 19 часот, значи, ќе имаме едно дружење на поетите од Кочан и Кочанско, едноставно да со нивни творби, значи, да се представат пред кочанската јавност, да направиме еден скромен билтин кој ќе биде трага од самата манифестација. Поетското дружење е со наслов Бели Мугри современа поезија. Осем патрониот празник на програмата на Центарот за култура Бели Мугри на крајот од ноември и почетокот на декември се веќе стандардните содржини. И Основното училиште Раде Кратовче доби своја официјална веб страница. Сите заинтересирани ќе можат преку неа да се информираат за активностите и случувањата во училиштето. Сите информации на едно место и Основното училиште Раде Кратовче доби своја официјална веб страница. Многу е битна веб страната, затоа што соработуваме со училишта и од други градови, ни цела Македонија, па и надвор од Македонија. Преку овој портал, всушност нашите соработници може да запознаат целосно за работата во нашето училиште и за сите новости кои тековно и натаму ќе се случуваат. Манева упати благодарност до Сдруженијето за подобро информатичко општество Светот Кочани, која изработи веб страницата, која пак е дел од проектот на Европската комисија и Еразмус Плюс програмата, чиј претседател е Тихомир Сапунџиски. Радмила Иванова, ученичка во 6-то оделение во Основното училиште Никола Карев, меѓу најдобрите 10 на Рациновите средби што на 20 ноември се одржаа во Велес. Во силна конкуренција од 250 учесници, Радмила Иванова од Кочани, ученичка во 6-то оделение во Основното училиште Никола Карев, со својата творба за Кочо Рацин се најде меѓу најдобрите 10 во државата. Учествуваше на 47-те детски Рацинови средби што на 20 ноември се одржаа во Велес.
На рациновите средби кога се одржа, јас бев во недобрите 10 од 250. Се представив со песната за Коче Раци, на мене не ми е прв пат да пишувам. Јас пишувам уште од малечка, исто така одам во литературниот клуб Копнеш во библиотеката Искра. Јас понатаму ќе продолжам да пишувам, бидејќи јас многу ја сакам поезијата. Иванова со своји лични творби честопати учествува на културни манифестации. Како член на литературниот клуб Копнеш, што функционира во склоп на Кочанската библиотека Искра, има добиено повеќе награди и признанија. Да биде една од најдобрите на рациновите средби и помогна и нејзината менторка, наставничката по македонски јазик и литература во Основното училиште Никола Карев, Љупка Стојменова. Следуваат информациите од спортот. Меморијалниот турнир Андонов Колев годинава имаше скромно издание. Конечен триумф за домашниот борач Андреј Наков. Домашниот борач Андреј Наков ги собра почестите на 18-тиот меморијален турнир во борење Андонов Колев. Турнирот се одржа во спортската сала во Основното училиште Никола Карев. 18-то издание и 18 учесници од 5 домашни клубови: Балканец Штип, Неготино, Лирија Скопје и 7 мај Прилеп, како и домакинот Спартак од Кочани. Турнирот го отвори пратеникот Иван Иванов. Овој турнир е во чест на оние спортски работници кои на Кочани, кои го афирмираа борењето во Кочани, на Кочани го донесоа идентитетот Кочани, град во борењето. Со овој турнир Кочани уште еднаш го потврдува традицијата која што овој град ја гаи во област на борењето како спорт. Од организацијата на турнирот сметаат дека борењето треба да се врати на патеките кога беше еден од најтрофејните спортови. Значи, по 18 пат се одржува меморијалниот турнир Андонов Колев, кој не е во чест само на нив двајцата, туку на сите починати борачи кои што дале допринос за развојот на овој спорт во нашиот град. Има учество од 5 екипи, значи турнирот пред се е добро што се одржа, бидејќи што знаеме дека борењето е на можеби пониско ниво од нулата во нашиот град. Кој е крив и како е крив и зошто е тоа така, не сакам сега да дискутираме. Се надам дека овој турнир ќе представува поттик за овие млади борачи кои што се овде, за да доаѓаат на тренинзи, да ги викаат нивните другарчиња, да ги има што поголем број во салата и дека борењето постепено ќе се врати во еден од најтрофените спортови кои што биле во градот Кочани. Развојот на спортот, воопште на Кочани, развојот на борењето не зависи само од добрата организација, зависи од желбата на младите да се бават со овој спорт. Ја користам оваа прилика преку вашиот медиум да ги повикам сите млади кои се заинтересирани да тренираат во БК Спартак. Тренинзите се бесплатни. Единствен спорт во Кочани кај кој не се плаќа тренирањето. Доека другите популарни спортови како кошарката и тенисот, например, се само финансираат од родителите. Овој спорт го финансира БК Спартак спрема можностите со кои располага БК Спартак. Со добра оцена за квалитетот на резултатите, но и со реални критики се и боречките легенди Насе Насев и Трајче Димков, претседател на стручниот совет при Федерацијата. Тоа е така во сите спортови, има падови и висини, што е најнормално. Таква е историјата. Пред неколку години Спартак славеше 50 години, резултати се одбележени. Има падови, но и тоа се надевам дека сега има по-добри услови. Имаме овде сала, у школата сала, у Ризари сала, Облешево сала. Треба малку поголема организација за да се направи пак нов темел и да се продолжи Спартак по истите патики кај што биде. Јас се надам дека борењето ќе се врати таму кај што беше, иако сега во моментов искрено да кажам имаме мала стагнација, меѓутоа не значи дека борењето е паднато на ниски гранки. Имаме разни коментари, и тоа ќе потврдам дека борачите на Македонија и ова година, минатата година на ветеранските игри освоја медали, што кажува дека во таа возраст кај сениорите имаме квалитет. Кадетите исто така се вратија и минатата година и ова година со медал од европските првенства, тоа кажува дека и во помладокот имаме квалитет, меѓутоа треба да се вложува и да се работи повеќе. Тоа и го правиме, така да македонското борење, односно стручниот штаб на македонското борење е засилено со експерт од Светската борачка федерација Микола Корнеев,
кој моментално престоја во Штип, меѓутоа работи и со борачите на Балкан, работи и со репрезентацијата на Македонија, меѓутоа веќе одржавме и неколку семинари во однос на тоа и се формирани 4 школи за борење, токму една е во Кочани, една во Штип, една во Радош и една во Лирија, центрите кои што и најмногу може да дадат. Со надежда дека сето тоа ќе се прошири понатаму, тие школи овој пат се подпомогнати од Македонскиот олимписки комитет. Што се однесува до резултатскиот дел на турнирот, во категорија до 42 килограми триумфираше Омер Фуга од Лирија, во категорија до 47 килограми Фати Весели исто така од Лирија, 53 килограми Џан Демиров од Балканец, 59 килограми Минир Реджепи од Лирија и во категоријата 65 килограми триумф на Андреј Наков од Спартак. Викендов во Скопје се одржа државното првенство во карате, на кое кочанскиот каратист Адил Мехмет повторно стана државен првак во јуниорска конкуренција. Со тоа се избори за место во македонската репрезентација за Балканското првенство во Бугарија. Адил Мехмет го повтори минатогодишниот успех и стана државен првак на Македонија за јуниори до 21 година. Во конкуренција на 17 клуба на државното првенство во Скопје, Мехмет како член на карате клубот Металург со 4 победи убедливо го освои првото место и ја понесе шампионската титула за 2014 година во категоријата на надпреварувачи до 68 килограми. До трофеот стигна со 2 победи од 8-0 и тоа против противникот од карате клубот Ботони и карате клубот Мак Петрол од Скопје, како и со резултатот 2-1 против конкурентот од карате клубот KX од Скопје. Во екипна конкуренција во финалето клубот на Мехмет, Металург, го совлада Мак Петрол во само 2 борби, во кои кочанскиот каратист и неговиот клубски колега ги добија со идентичен резултат 8-0. Согласно правилата, надпреварот беше прекинат, со што Металург по трет пат едно по друго ја освои шампионската титула и беше прогласен за неуспешен спортски колектив со вкупно 18 освоени одличија. Со ова Мехмет го избори местото во македонската карате репрезентација, која на 14 и 15 декември ќе учествува на Балканското првенство што ќе се одржи во Софија. За да обезбеди пласман на Европското првенство во Цирих, Мехмет ќе мора да го повтори успехот од државното првенство на плейоф надпреварот, каде ќе ги вкрсти ракавиците со второ, трето и четврто пласираниот во неговата конкуренција. Бронза за Антонио Јаношевиќ на меѓународен турнир во Благоевград. Клубот за гимнастички спортови Кочани со своја екипа беше дел од овој голем настан. Антонио Јаношевиќ, Христе Симеонов и Димитри Спасов во машка, како и Јана Николова и Леонора Димковска во женска конкуренција, беа представниците на Клубот за гимнастички спортови Кочани на меѓународниот меморијален турнир Лупчо Солачки, што се одржа во Благоевград. Единствено Антонио Јаношевиќ стигна до медал и тоа бронзен. По значителен резултат оствари Антонио Јаношевиќ, кој го освои третото место на прескок по справи, шестото место на конјсорачки беше и 7 на вратило. Од останатите надпреварувачи со оглед на конкуренцијата на овој турнир кој е најсилен во регионов, сум задоволен од она што го имаат извежбано и истренирано. Се покажа во право светло и мислам дека солидно ја представува и Македонија и градот Кочани. 6 земји беа дел од овој турнир, меѓу нив и Англија. Овој турнир учествува 6 држави, и тоа Македонија, Србија, Грција, Азербејџан, Англија и соседна Бугарија која учествуваше со поголем број на клубови од нивната држава. Во Благоевград продефилираа безмалку 200 надпреварувачи. Следен голем настан за кочанските гимнастичари на почетокот од декември е меморијалниот турнир Лазар Крстич во Нови Сад. Спортскиот викенд донесе половичен успех на кочанските екипи во националните лиги. Фудбалерките имаа свој ден во саботата. В сабота се одигра 8-то коло во женската фудбалска лига, комплетни резултати: Аси Юнајтед Конзули 2:2, Речица Победа Куманово 3:0, Тиверија и Статов Кочани 0:11, Топ Гол Драгон 2014 1:10 и Борец Младо Сиднина са Оризари 0:4. На табелата води Драгон 2014 со 24 бода, следен од Кочани со 21 на втората позиција, трете Конзули со 16, Младо Сиднина са Оризари на четвртата позиција со 12 бода.
Втора футсал лига, 6-то коло, Рудник Саса, Кратово, 5:5. Овчеполе, Бели Кочани, 7:5. Стрелци на головите за Овчеполе, Султанов 3, Нацев 2, поеднаш во листата на стрелците се запишаа Доневски и Михајлов, за Кочани реализираа Коцевски во 2 наврата, Јованов, Николов и Велков поеднаш. Гемиджи и Цико 3:6 и Шкендија Шкупи 1:5 се преостанатите два резултати од колото. На табелата води Шкупи со 15 бода пред Цико, кој што има исто толку, но и полоша гол разлика. Кратово е на третата позиција, Шкендија четврта, средуваат Рудник Саса, Овчеполе и Бели на седмата позиција со 6 бода. На предпоследната позиција се Гемиджи со 3, последна Богородица без бодови. Нов пораз забележаа кошаркарите на Баскет Дино во рамки на втората македонска кошаркарска лига. Комплетни резултати: Радовиш без 75:66, Борец Баскет Вардар Паве 75:68, Шкупи Те Баскет 67:79, Баскет Дино Пелистер 83:91 и Црндрин Тетекс ТТК 73:64. Слободен беше Михајловски. Кошаркарите на Баскет Дино успеа да стигнат предност од 8 коша па да преидат во водство, но искуството потоа го направи своето. Пелистер сепак лани беше дел од праволигашкото друштво, а во своите редови има искусни играчи. Во М15 лигата Баскет Академија Баскет Дино 65:49 и во М18 Академија Баскет Дино 54:73 се останатите два резултати што ги оствари Баскет Дино викендов. Најдобрите во сите 4 групи од М18 понатаму формираат лига во која ќе се борат за пласман на Фајнал Форот. Седмо коло во втората македонска пинг-понг лига, резултати: Скопје Рисови Мултитекс 2:5, Дебар Мало Рома Шутка 1:5, Струмица Винспин 5:0 и Крушево Кочани 1:5. Води Мултитекс со 14 бода пред Кочани со 10 на втората позиција, трете Дебар Мало, следуваат Струмица, Рома Шутка, Скопје Рисови, Винспин е седмо пласиран, последно е Крушево. Заврши понеделничкото издание на вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Најновите информации ги имате и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.